Овчеполието помеѓу Вардарскиот и Источниот регион. Како што спомнавме, нас во децентрализација која беше 2004-та, 2005-та, општина Свети Николе, како една од поголемите општини во источниот дел на Македонија, низ која што поминува многу мал дел од реката Брегалница, си поминува во нашата општина, не префрли од Брегалнички во Вардарски регион. И сега ние сме во Вардарски со Велес, Кавадарци, до доле. Тука претставувам зошто Овчеполието, не само општина Свети Николе, туку сите општини што ги зафаќа, може да биде да се определи како цел засебен, не само географски, етнолошки, културен, туку и засебен регион со свои природни карактеристики кои што можат да се употребат за развој на целата економија, не само на туризмот. Се подготвуваат не само ветерници, сончеви паркови во Овчеполе, туку и една од најголемите фабрики, односно депонија за преработување на отпад, во која што треба од 11 општини ѓубрето да доаѓа во